Добар ден. Секој крај означува почеток на нешто ново. Така и денес ова последно продолжение од фактор здравје е последно за оваа 2016 година, но тоа воедно представува и почеток на новите продолженија кои што ќе ги гледате веќе од понеделник во новата 2017 година. И денес ке исклучително актуелна тема имаме да ви понудиме. За гостинката не станува збор, но сето тоа ќе ви го представам по рубриката Истражувањата докажаа. А денеска интересни истражувања, интересни докази кои што ги направија група научници од Универзитетот Лунд во Австралија. Тие докажаа дека гавранот од Нова Каледонија е најпаметната птица. Преку експерименти донесен е заклучок дека еден гавран има ниво на интелигенција на 7 годишно дете. Така птицата знае дека со фрлање камен во сад со вода може да го подигне незиното ниво. Гавранот користи помошен алат како стапче на пример да пренесе метален дел со својот клун. Тоа докажува дека гавранот знае и може да се олесни контролата на предметите. Истражувањата се правени врз одбрани примероци на гаврани, но не и врз оние кои слободно живеат во природата. А по рубриката Истражувањата докажа, исклучително ми е драго што кога зборуваме за 2016 година, морам да го потенцирам фактот дека во својата петта телевизиска сезона емисијата Фактор здравје прослави јубилеј 1000 емисии и токму денешната емисија заокружува бројка од 1124 емисии. Токму денешната тема со која што ќе ве анимираме во оваа последна емисија од годинава е насловена вирусни или горно-респираторни инфекции кај децата. И исклучително кога станува збор за децата и кога станува збор за специјалистите педијатри, мојата прва асоциација е професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар, воедно директор на јавната здравствена установа Универзитетска клиника за детски болести, дел од кампусот Мајка Тереза во Скопје. Добар ден професор Кеј, благодарам што со вас ќе затвориме оваа година и ќе отвориме новата. Како сте? Благодарам, и убаво се чувствам, бидејќи мислам точно пред година дена бев тука. Да, и со вас ја затворивме 2015-та. И сега некако традиционално ни отидеве и во оваа година да говориме за некои актуелни теми, ама некако деновиве ни се навистина многу актуелни со се што ни се случува, особено со гриповите и со инфекциите на клиниката. Така ќе имаме и свежи информации да споделиме со граѓаните. Да, од прва рака. Да, благодарам што сте уште еднаш во името на гледачите, а разговорот со професор Софијанова и можноста за ваше поставување на прашања ќе ги оставиме за продолжениот фактор здравје. Prošla je još jedna godina u kojoj smo bili lepi, vitki, zdravi i uspešni, zahvaljujući preparatima G132 i liposukcijskoj ishrani. Bili smo zdravi, vredno smo vežbali, kosili travu, cepali drva. Linija dovedena za savršenstva uz pomoć liposukcijske ishrane, motiviše na pozitivne promene. Zato pijte G132 kad vam Suzana kaže. I smršajte uz pomoć liposukcijske ishrane. Još jednom hvala International Health-u koji vam poručuje da je zdrava porodica srećna porodica. Srećna nova godina! Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена. Каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Еј, другари, ево стигува е G-Kids! Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao, геймери, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids, може?
ne sadrži šećer, rastvara se u vodi, kurkuma mu daje narandžastu boju, a prirodnim putem se došlo do arome breskve. Nije šala, nije vic, stigao je Egipt! Yeah! Со професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар, денеска ќе зборуваме на тема горно-респираторни инфекции кај децата. Вие повелете на 609-1925 и 609-1924. Искористете ја можноста и денеска да учествувате во емисијата, да ни посакате, а и ние истовремено сретне и нова успешна нова година, но и доколку имате некој здравствен проблем, слободно прашајте за да ви биде објаснето или да бидете насочени каде да го побарате решението на вашиот проблем. Со оглед на актуелноста, рековте, менингитисот е многу актуелен. Кај вас се случува многу работи, како изминува денонотие? Што е актуелно? Знам дека е смирена топката, дека детенцето е веќе во ред. Знаете како, секогаш треба човек да биде многу внимателен со децата, бидејќи тие секогаш изненадуваат. Можат работите да трнат на вистина добри и ние сме срекни кога така ќе биде, меѓутоа никогаш не знаете до крај. Може бидејќи сепак детето особено ние малите и да зборуваме и да говориме за оние неонаталните случаи или неонатусите или само што родените, како и тие до година дена кои ги велиме доенчиња, во овој период особено некако имавме впечаток дека се покачи многу бројот на атакирани такви на таа возрастна група деца кои што настрада со овие вирусни промени или мутирани вируси и едноставно грипот некако нив највеќе ги погоди. Тоа го почувствувавме бидејќи се знае дека универзитетската клиника е најкомпетентна во однос на тие помала група на односно помала возрастна група на деца која што се јавува кај нас за контроли или за било како. И цела држава што кај вас ги насочуваат. Тоа е факт. Да, тоа е факт и осетивме дека некако се зголеми бројот, пак ќе кажам на таа мала возрастна група до година дена и имавме доста хоспитализирани дечиња кои развија дорно-респираторни проблеми, значи проблеми со дишење, бидејќи нормално дека белодробието ни е еден од знаците кои укажува дека нешто се случува со детето. Најчесто тоа беше пропратено предходно со неколку дена покачена температура, обично знае да оди со слинење на носот и нормално назален говор кој знаеме да го почувствуваме, па ќе кажам кај поголемите дечиња ќе го почувствувате, тоа ќе го сети тама кај малите бебињата и кај доенчињата, морате да ја мониторирате добро состојбата, бидејќи тие или почнуваат да одбиваат да јадат, што е прв знак и секогаш е прв знак дека нешто се случува со новороденчето, односно доенчето. Дури и температурата не е некогаш знак кој ќе ни укаже дека нешто се случува. Најсигнификантен е да одбивањето што велите. Тоа го паметам јас уште од старите професори кои велеа, кога ќе имате бебе, кој ќе ви дојде на преглед. И кога ќе почувствувате дека неговите очи нешто ви зборуваат, кое едноставно дека нешто ги мачи, ама тоа е чувството што треба да го осетите кај детето, дека одбива да јаде и дека едноставно на некој начин нервозно, нервозното е многу широк поим, меѓутоа нервозата се чувствува, тоа е едноставно неспокој. Да. Едноставно со еден збор неспокој, тогаш знаете дека нешто дефинитивно го мачи. И понекогаш само добра перцепција и дури имаме јас и правило и патека кај нас на клиника да не го враќаме тоа дете. Бидејќи враќањето често пати и покрај тоа што е клиниката во моментот веќе со капацитетот скоро исполнет до 100%, никако не дозволуваме да таа мала категорија на деца се врати, бидејќи може да биде грип во прашање, тоа е инфективна работа и има помини која ќе ја диагностицираме веќе сосема коректно и лесно понатаму, знаеме што се случува. Но што ако за тоа се крие можеби некоја бактериска инфекција каде треба дополнително да додадеме терапија и треба секогаш да разграничиме дали е вирус во прашање, дали е бактерија во прашање или е нешто трето. И кај тие помали дечиња, обично симптомите се толку исти за многу различни патологии. Се преклопуваат. И се преклопуваат. И тоа е еден од знаците кои нас ќе не упати. Ако е тоа, тогаш може да биде тоа, односно ќе биде тоа, правиме една лабораторија, независно во колку часот нашата лабораторија секогаш е 24 сата отворена за
за граѓаните и за населението, што исто така е еден од знаците, особено доколку родителите се вознемирени, ви дојдат и полноќ, и еден, и два саатот за нас. Во било кој дел од ден, работното време, нели е, знаете, 24 часа, така да мислам дека во овој период се соочивме доста со еден наплив на доста, да речам така, засегнати бебиње и засегнати доенчиња до година дена, па да речам дури и до 3 години со температури кои одеа и до една недела. Со температури кои што не се симнува и покрај давањето на терапија, нормално со варијации. Ако не се симнува температурата подолго од 24 часа, е тогаш веќе можеме да размислуваме за нешто што напоменавте на самиот почеток, а тоа е менингит, кој што е исто така сега, да кажеме, за жал, актуелен, бидејќи дел од комплицираните горно-респираторни инфекции, па и долно-респираторни инфекции, на крај може да направат продор на, односно да направат една септикемија или продор на агенсот во крвта, а од таму да ја надминат така наречената хематоенцефална бариера или она што го штити мозокот од се што може да го наруши неговата и да ја наруши неговата активност и да доведе до посериозно засегање на обвивките на мозочната маса и структура и да направи менингална реакција. Кога се случува тогаш таква инфекција од менингитис, од кога таа граница или бариера се надминува, што ја провоцира? Дали токму мутирањето еве на тие вируси кои што рековте, температурите? Еден од факторите, да, еден од факторите. Вирулентни се, нели тоа е таа терминологија? Токму така. Значи вирулентноста е на патолошкиот агенс и тоа ќе го заокружиме, значи вирус или бактерија, затоа и менингитите може да бидат и вирусни и бактериски, исто како и пневмониите. И не сите по автоматизам носат до некој дефект или не дај Боже некоја аномалија понатаму во животот на тоа дете, за да ги смириме пред се. За жал, некогаш може доколку ненавремено се дијагностицира и доведе до компликации, знакот по кој ние ќе препознаеме дека кај тоа дете има менингеална реакција, може да биде или затегање на вратот, и тоа често пати го гледаме кога веќе менингитот во прашање, смета светлото, значи едноставно кај доенчињата тоа нема да го видите, одбива да јаде и повраќа. Значи повраќањето од сметањето на светлината надвор, спиењето, долготрајното спиење и неспуштањето на температурата подолго од 24 часа под дозволената, односно 38 степени, веќе укажува сериозно дека ние мораме да пристапиме кон правење на лумбална пункција. Тоа се вели се зема дел од коскената, од лумбалната, значи од рбетниот мозок, и при тоа се дијагностицира дали веќе инфектот навлегол во мозочните обвивки и направил некој посериозна инфекција внатре во мозочните структури. И уште еднаш ќе кажам дека ако е навремено фатено, независно од што ќе добиеме на таа лумбална пункција, ако се дадат навремено антибиотици, па и антивиремици, бидејќи во дел може да биде серозен или така наречен вирусен менингит, тогаш може да очекуваме и брз помин. Но секогаш кога веќе имаме менингит во прашање, мораме да го следиме пациентот и да бидеме, тој велат 21 ден или 3 недели, како и да е, мора да се лечи и да биде под мониторирање на нас докторите, бидејќи, пак ја кажам, не знаете дали може би ќе остави евентуално некаква трага за себе која ќе се манифестира или со конвулзии, значи со грчеви, или понатаму со пореметување на самиот имунолошки механизам и пад на истиот. И затоа сепак сметаме дека 21 ден е доволен за да можеме да бидеме сигурни заедно со сите останати биолошки параметри дека се во ред. Да, имаме јавување, некој не чека на линија, повелете, добар ден. Ало, добар ден, господја, ве слушаме. Поздрав до емисијата, гостинката. Имам една замерка, одма на старт кажувам. Добро. Во неделата внукичка моја беше на детска. Добро. Клиника таму кај докторката и нема инфузија. Не можам да разберам како може на детска клиника да нема инфузија. Па мораа да одат да си купуваат, па да одат на друга клиника да ја прими инфузијата малата. Добро. Ке слушнете, да, во продолжение. Прво, не ми е јасно инфузија. Имаме на сите одделение, имаме цел еден магазин во кој што се наоѓаат инфузиони раствори. Инфузиите се различни и во зависност од возраста ги правиме, да речеме, кај и новороденчињата, тие мора да содржат во себе шекер повеќе, затоа даваме 5% или 10% декстроза, велиме ние, а кај поголемите ги комбинираме.
ниту беше рапортирано ова, ниту па го знам моментот, па уште да пуштиме дете да прима на друга клиника, може да сте помешали клиниките, може сигурно. Да нема некој од поскапите ликови, ама инфузиони раствори имаме, сигурно. И тоа сигурно со резерви, така да верувам дека се работи за некое недоразбирање, може би било нека друга болница. Но, сакам да кажам, ако евентуално бидејќи ние сега го правиме делот кој што е поврзан со новата интензивна и имаме ургентен дел каде што ги стационираме болните и тука и ги ставаме инфузиите. Тоа се вика просторија за дневна болница. Значи, ако треба само да се освежи детето, во моментот... Ја прима тука инфузијата. Да, ја прима инфузијата. Во моментот тој дел е затворен, бидејќи го служи за мини интензивната, која треба за 15 до 20 дена да се релоцира во правата интензивна и повторно ќе имаме може кревети. Може би биле зафатен тој простор, па затоа и кажале. Просторот е зафатен, меѓутоа сигурно имаме одделенија 7 спрате клиниката каде што доколку имало потреба, никој не би одбил тоа. Да, така, сигурно. Да, кога зборуваме да се вратиме на горно-респираторните инфекции, кои што се многу чести, кажавте, актуелни, што е она што покрај имуниот систем ги провоцира, дали променливото време и кои се тие најчести горно-респираторни инфекции и причинители кои што ги предизвикуваат? Знаете како, обично, пак ќе кажам, разграничувањето дали е вирус или бактерија го прави самата состојба која ние ќе го процениме тоа, а тоа се прави и преку правење на хемиски, на биохемиски анализи, значи крвна анализа во која гледаме обично што предоминира. Колкав е вкупниот број на леукоцити, колкав е вкупниот број на неутрофили, да речеме, односно гранулоцити, нешто што обично го гледаме почесто кај бактериите, односно кај вирусите дали предоминираат лимфоцити. И при тоа се ориентираме како и самата висина на температурата. И обично некако, како по правило, вирусите имаат температура повисока од 38,5, дури до 39, знае да се качи. И тогаш некако ставаме 2-3 дена организмот сам да се избори и да го надмине проблемот. Доколку може, секогаш во контакт со соматичниот педиатар или лекар. Ако гледаме дека температурата перзистира и понатаму, значи и покрај се не ја спуштаме истата, тогаш веќе сме принудени да видиме дали може би се искомплицирала работата и предизвикала да делуваат самите бактерии кои што се во организмот, почнат веќе да делуваат негативно и тогаш сме принудени да дадеме антибиотик, но пак ќе кажам сето тоа да биде под контрола на лекар. Сигурно и зависност од антибиотикот и од бактеријата, дали ќе биде со специфично дејство целен или некој со поширок спектар на делување. Па сега кога го кажувате тоа, секогаш по правило би требало да се земе брис од нос и од грло. Да. Дури некогаш земаме и трахеален аспират доколку се сомневаме дека тоа намерно само уште еднаш го потенцирав дека да. Нели вирусите не се третираат со антибиотици. Да, начално, да, но сепак има и случаци во некој случај. Во случај кога зборуваме кај новороденчиња. Кога го знаеме о организмот дека е нели со една имунолошка некоректност од и малите дечиња секогаш имаат во својот имунолошки механизам период на зреење. И тој период на зреење е многу важен. Ако е незрел организмот и некомпетентен да се справи со инфектот, тогаш сепак ќе се одлучиме да дадеме малку по-јака терапија за да спречиме побрзо ширење на самата инфекција, а тогаш веќе тоа може да биде и претечка сепса или претечка инфекција на крвта, која што може би да биде дури и извонредно непријатна за самиот организам. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Следуваат блокот реклами по кои што ве поканувам да останете докрај со нас и да учествувате и поставите денеска прашање до професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар. Другари, ево стигу е Гекидс. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Чао, геймери, ево за вас сам донео еден специјални Гекидс. Може? Не содржи шеќер, раствара се води, куркума му дае наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреска. Није шала, није вид, стигао е Гекидс. Дозволете стручен тим да ве доведе до посакуваната перфекција. Дермапен, PRP вампирски третман, ласерски третмани, липолиза, ботокс, филери на сите регии со најнови методи. За перфектно убав изглед и здрава кожа, дерматолошко-естетска ординација Дерма Плюс. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело.
Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Финалното излекување на големата стобиранка ни го донесе добитникот на првиот и единствен Toyota CHR хибрид во Македонија. Најстрекниот добитник стана дел од семејството на 531 учесник кои добија вредни награди. Им благодариме на сите верни стобирачи кои грицка, собира и беа дел од стобиранка. Останете подготвени за нови стоби флипс изненадувања. Стобиранка.мк. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Prošla je još jedna godina u kojoj smo bili lepi, vitki, zdravi i uspešni, zahvaljujući preparatima G132 i liposukcijskoj ishrani. Bili smo zdravi, vredno smo vežbali, kosili travu, cepali drva. Linija dovedena za savršenstva. Uz pomoć liposukcijske ishrane. Motiviše na pozitivne promene. Zato pijte G132 kad vam Suzana kaže. I smršajte uz pomoć liposukcijske ishrane. Još jednom hvala International Healthu koji vam poručuje da je zdrava porodica srećna porodica. Srećna nova godina! и натаму се двете телефонски линии отворени за ваши јавувања. Денеска зборуваме на тема горно-респираторни инфекции кај деца со професор доктор Аспазија Софијанова, специјалист педијатар и воедно директор во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за детски болести, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Зборувајќи за овие инфекции, несомнено кога е атакиран или погоден респираторниот систем, не можеме да не ве прашам или прокоментирате за крајниците. Колку тие и каква улога имаат во однос на тоа вадење или оставање или само трет крајник или се наеднаш? Правото прашање го поставувате и мислам дека за нас педиатрите заедно со колегите кои ги вадат крајниците Да, Универзитетската клиника за убаво нос и грло, секогаш го имаме тоа како размислување да се извадат, да не се извадат и нормално ставот е сепак јасен дека понекогаш треба да се процени кој е кост бенефитот, а сигурно чим постоја, значи имаме огромен бенефит од нив. Придобивката. Односно, придобивка се разбира и придобивката е дека практично представува еден вид бариера за тоа да инфекциите од горно-респираторниот систем не се спуштат надоле, белиме ние, нели, или самиот секрет кој што знае тука да се задржи, па понекогаш дечињата да ги научиме да го експекторираат или извадат надвор за да не се спушти доле, е многу значаен бидејќи крајниците пак ќе кажам вон од тоа што представуваат и место од каде што се и продуцира имунолошкиот, односно се создава дополнително нели самиот одбранбен механизам и ојачува, не дозволува да делот самите самиот горно-респираторен систем за кој зборуваме или тие вируси или бактерии со создавањето на таа хиперсекреција доведе до спуштање на тој секрет и тригерирање на белодробето, односно создавање на посериозна инфекција во белодробето или бронхопневмонија и пневмонија. Ние лично педиатрите имаме позитивен став кон крајниците и да речам на некој начин се радуваме кога ја вршат функцијата така како што треба, значи не дозволуваат да се симне инфектот надоле. Но имаме и уште едно правило. Што ако тие често пати едноставно се сензитивни доволно, се на некој начин доста често тригерираат од надворешните фактори, било да се вируси или бактерии, и стануваат отечени, сочни, велиме ние,
а понекогаш дори и да направат гной и таа така наречена гнојна ангина, која исто така оди со високи температури и некогаш дори од тие високи температури можеме да направиме и, односно, децата да направат фебрилни грчеви за исто така што зборувавме малку предходно, дека тоа е нешто што ќе го вознемири доста организмот прво на детето, а понатаму нормално и на фамилијата, бидејќи едно со друго тие високи температури кои можете да ги контролирате, а се поврзани со гној во делот од крајниците, можат, пак да кажам, ако не се исчиста добро или не се тој дел некако отстрани дури, и да направат поголем проблем. Проценката возраста кога би евентуално се решили да ги извадиме и честотата на инфекциите се тие параметри кои ни укажуваат дали ќе се решиме да останат или да ги извадиме, и најчесто се решаваме да едноставно останат тие крајници, бидејќи ги сметаме за навистина еден пожелен механизам, природен имунитет и природна одбрана на организмот од нешто посериозно. Ја се извинувам, уште едно јавување да вклучиме. Да. Повелете, добар ден. Ало, добар ден, господјо. Добар ден. Да. Јас повторно се јавувам, што се јавив пред малку. Добро. За инфузиите. Ви го чекав овој момент кој ќе биде на телевизија да прашам на многу важно прашање. Повелете. Се расправа за 7 годишно дете. Добро. То не е тука, живе во Германија, ама има, еве, скоро година и по две, може две ќе прави. Како тој беше здраво, ништо немаше, нормално се во ред, ништо со говорот, почна да запаѓа. Сега почнува уште повеќе запаѓа. Го носа на логопед, нема успех. Например, кој ќе запаѓа, ако сака да кажи не слушнат, не слушнат. Така на два пати збора го кажува. И така душно наведува со гласото. Многу ми е жал. Јас сум мутно баба, а дури ќерката падна под депресија, така тешко му е. Оти има уште едно машко, друго дете и уште две близначина, се разлива со 4 дечина. А некој кога го слуша така, уште повеќе под депресија и се разлива. Да. Благодарам за вашето прашање. Што може да ни каже докторката? Да, ќе добиете совет. Благодарам за прашање. Ова е веќе конструктивно прашање, да. И дури многу... И предпоставам сатла господјата дека не се работи сигурно за детска клиника. Не се работи, што го да, сега ќе ви одговорам веднаш. Да, очигледно. Ви благодарам уште еднаш и за повторното јавување. Значи, оправдан е стравот, бидејќи сигурно дека еден од начините на кои највеќе се радуваме на децата е кога зборуваат, кога не радуваат со нивните песнички, кога можат течно да говорат. Кога веќе кажувате дека до 5 годишна возраст живе детето имало нормален говор. Еден од факторите кој може да создаде така наречен внатрешен страф и да го тригерира автономниот нервен систем и да направи сакадиран говор, како што сега кажува господјата или бабата, тогаш веќе може да биде поврзано со промена на местото на живење. Значи, живееме во една средина овде која е многу различна од средината во Германија. И дали знаете колку е таа... Прво, јас, еве, оваа година неколку пати имав прилика да одам во Германија. Прво, самата средина, самите луѓе се различни. Тој стрес што го доживува детето при промена на средината, значи од тука таму, може да предизвика една дополнителна супресија на дел од трансмитерите во мозокот, кои што се одговорни за говорот. И затоа, практично, кај детето се јавува тој така наречен говор кој не е течен. Прво, можам да ве охрабрам со една работа. Доколку они останат таму, детето ќе почне да го учи германскиот јазик, и тоа само по себе, како ќе оди во училиште и ќе се дружи со други дечења, ќе може многу полесно и полека-полека да се ослободува и полека-полека, бидејќи во исто време сигурно слуша два јазика. И еден и друг ја знам по себе. Јас сум исто растена во семејство каде што се говореле повеќе јазици, и тој проблем знае да се јави таму каде децата менуваат говорната средина, јазичното подрачје и нормално климата од едно во друго место. Тоа е една работа која треба да ја знаат. Некогаш логопедот може да има големо влијание, тука исто големо влијание би имало психологот и би имало дефектологот, кое би му пристапило на детенцето на начин на кој што ќе го разбере. Ако тоа е македонски јазик, тогаш убаво би било да им се помогне на македонски со некој од нашиве колеги што се. Едноставно да се пристапи со преку игра, преку говор со детето, и тоа е возраст кој е многу, баш таа е возраста каде што може да се јави овој проблем. Значи, што би ве советувала? Прво, да се ослободите од тоа дека ова ќе биде трајно.
зашто има можност да се повлече назад. Второ, сепак да ги направиме испитувањето кои ќе укажуваат дека нема никакво медицинско оштетување на мозочето, значи ЕЕГ, кој ќе покаже дека се во ред. Некогаш не би одела јас и понатаму на продлабочување на други испитувања, меѓутоа ЕЕГ тоа би било доволно да го видиме функционирањето на сите регии во мозокот, на сите подрачја во мозокот. И сметам дека тоа ќе биде ориентациона кој е таму се во ред. Тогаш само едни добри психолошки сесии, логопедски и дефектолошки. Цел мултидисциплинарен тим кој со една, да речеме, упорна, со работа зигра, со љубов креативна. И креативна, особено креативна. Со детето морате да бидете креативни. Јасно. Периодот кон детето е многу специфичен, а особено промената на средината го има направено и тој дополнителен страф. Самото семејство, фамилијата и многу други работи заедно, прашање со кого е таму во Германија, многу е важно, верувам дека бабата се секира за него и сака се најдобро да му се... Ако имаме време, можеме да продолжиме уште многу на оваа тема. Може бабата, ја? Нека дојдеве, нека ме побара на детска клиника, би можеле да поразговараме малку повеќе на оваа тема, бидејќи има тука предпоставувам многу работи и веројатно биле на психијатрија каде што побарале можеби и совета да га натака. Сега... Не, веќе ми е појасно и убаво би било да дојдат, еве јас сум спремна да го најдеме патот за да можеме да го ослободиме детето од овој стрес во кој има западнато. И како и да. Тоа слушнеме да и следното јавување. Благодарам. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве слушаме и вас, господјо. Поздрав до докторката. Ви благодарам многу. Имам едно прашање, јас не знам дали е во домето да ми одговори, се работи за 12 годишно дете. Добро. Не ми е прилежано до сега од ниједен вид на сипаници. Колку е тоа опасно? Или дали покасно ќе прележи, тоа ќе биде тешко или лесно, сум го носела со деца да се дружи, и шо имат сипаници и... Не успеваше сето то. Благодарам за вашето прашање. Да. Фала многу и сретни празници. Сретни и вам се, најдобро. Одлично прашање. Одлично прашање. Дали велат колку помало прележи си паници, толку подобро, ама овде? Така како да, детски болести се детски болести. Сега, но може би има и силен имун систем ова девојче. Прво, сигурно има добар систем, бидејќи ако дружало со другарчиња кои имале си паници, а него префатило него, значи дека има добар и јак имун систем, но тоа не значи дека некојаш вирулентноста нема да биде во некоја прилика кога ќе биде повозрасно, па ќе може да го... Вие лекарите, да. Впрочем, велите, нели демнат сите тие... Секогаш демнат. ...бактерии или надворешни фактори и кога ќе ни падне... Сега имаме возвраќање на сипаниците, вие не знаете колку сега се дури доста агресивни, дури некојаш сипаницата може и како компликација често да јави воното, она нормално, нели осипот како таков, може да дополнително направи од високата температура, еве, тие, да речеме, вирусни тригери или бактериски тригери, па да дополнително направи и бронхопневмонија. Ова би било одговорот. Сепак, кога веќе детето не прележало голема сипаница, предпоставувам дека од малите вакцинирано, бидејќи во календарот за вакцинирање на 13 месеци, од 13 месеци до веќе до крајот на 17-тиот месец би требало да се вакцинирани од ММР вакцината за малите сипаници. Значи, големите, колку е по-голема возраста, толку е по начинот на кој што се прележуваат е со многу повисока температура, многу поразличен од колку ке децата може да предизвика многу почесто компликации, главоболки, температура која трае и презистира подолг временски период. Јас се сеќавам на мојата снаа од брат која на 25 години прележа варичела. Тоа нели велиме варичелата или големите сипаници се детски болести. За незе заврши на инфективна клиника. Мораше таму да оди па со дополнителни инфузии, па со дополнителна антибиотска терапија да го надмине тоа што настана како компликација на самата варичела. Да не фати, да ја охрабриме и господјата. Сигурно дека може да не. Или може да го поминало детето, а да немало класични симптоми. И тоа е можно, бидејќи како што кажува, нели, била во контакти, а не добиле сипаници, што е обично и необично, тоа значи дека имало абортивен облик, го велиме ние во медицината, или абортивен. Тоа значи дека е поминат на начин на кој што ние не сме го виделе, односно не сме го приметиле. Ова е само доказ дека да, еден и еден не се два во медицината. Апсолутно, значи ниедно дете не е исто само по себе. И човек, да. И ниеден човек, ако сакаат да знаат дали детето го има имунитетот, ние ги правиме антитела. И ги правиме институт за јавно здраве, при тоа знаеме дали го поминало, односно прележало, а немало класична клиничка слика, или сепак да се знае дека ете можеби во иднина и доколку се случи да бидат во контакт со некој детенце кој е прележало варичела, може да
се разболат, меѓутоа тогаш ќе им треба сигурно веднаш консултација со лекар. И пред да ви посакам сретна и успешна нова година, кога зборуваме за имунолошкиот систем, ние го протежираме G-Kids токму кај децата, сигурно и тоа може да се препорача покрај сета медикаментозна терапија и превентивно да го земаат. Јас морам да ви кажам, број 1 е онаа најубава храна што ја спремале нашите баби, а тоа е природната храна. Многу супи, многу зеленчук, многу овоштие, нели она што е природна храна, и сигурно и гекицот, ние имаме и убаво искуство со него, особено кај дечињата, каде што после завршување на болест имате една рековалесцентна фаза каде што не сакаат многу да јадат. И тогаш и покрај нашето инсистирање да сакаат да земаат течности, тогаш особено гекицот на вистина има позитивно промотивно, така наречено феномен на разјадување кое што им е потребно на дечињата за да можат да се вратат брзо во. Да, сигурно и вкусот и лесното растворање во течност го прави во вода најмногу. Го прави тоа да и течностите не ги изгубат, како сокче, токму така, и плюс да го малку возвратат побрзо имунолошкиот механизам. И индискретно едно прашање, подготвени сте за утре за славењето на новата година? Јас се чекам мојата кирка која треба да пристигне вечер од Лондон и верувам дека ќе направиме една фамилиарна дружба, бидејќи таа го прослава со роден ден на 2 јануари и ќе биде веројатно фамилиарна дружбата, бидејќи и фамилиарна прослава, мислам дека тоа е непроценливо богатство. Сигурно, да го поздравите особено вашиот ценет татко, кој што го очекуваме веќе во новата година, еве јавно покана. Да, ви посакувам сретни и успешна 2017-та, многу детски животи да спасите и да останете прекрасна и во однос на професионалното и приватното обкружување кое што го имате. И благодарам многу. Благодарам уште еднаш. Професор доктор Аспазија Софијанова беше денешна гостинка во Фактор здравје и токму пред одјавате, јас ви посакувам од моје лично име да имате здравје, здравје и само Фактор здравје. Се гледаме во новата година и ви посакувам секое добро. Пријатно.